Полагањето ќе се одржи во Охрид во Факултетот за информатичко општество Свети апостол Павле, во просториите нивни, хартиено. Имаме за оваа година неколку испитни сесии и тоа во првото полагање започнува на 30 мај, кој ќе се одржи во 10 часот во просториите. Исто така апелирам до граѓаните, приемот на документи во капетанија на пристаништата е 10 дена претходно, заклучно со 20 мај. Ќе има уште неколку термини, ќе има два термини во јунската сесија, во јули ќе има еден термин, августската сесија ќе има два термини и во септември ќе имаме два термини. Граѓаните можат, заинтересирани кои се за полагање, да ги видат термините на Facebook страницата на Капетанија на пристаништата или на веб страната на Министерството за транспорт. Се објавени, тука ќе бидат објавени и прашањата, вкупниот број на прашања е 300, од кои од тие 300, 40 прашања ќе има на испитот за управувач на чамец. Исто така сакам да напоменам, испитот ќе се одржува во сите термини во 10 часот. Практичниот дел, веднаш кој ќе положи, веднаш ќе се спроведува пред капетанијата на пристаништа. Во истиот ден ќе се одржува и практичниот дел од испит.